Зборувавме за трговскиот дефицит, сега се наоѓаме на една промена на власта на монетарното начело на монетарната власт, значи очекуваме нов гувернер кој веројатно ќе го наследи својот претходник, господинот Гошев, и ќе води политика на цврст девизен курс на денарот. Вие извозниците постојано кукате да девалвират денарот, да се олабави курсот. Каков е моментот сега, какво е расположението? Еве, вие сте извозник, како гледате на цврстиот курс на денарот? Па ова че, на ова прашање би одговорил малце на, нели, од 10.000 метра поглед. Не баш конкретно за мене, оти за мене би било подобро, нели, да е поголем девизниот курс за пополку, затоа што сме ние извозници. Меѓутоа, девизниот курс е еден од анкерите, политиката на девизниот курс е еден од анкерите на економијата. И таа политика, нели, нас со години е ние дека имаме фиксен девизен курс. Јас сметам дека таа политика треба да биде константно преиспитувана. За да се видат конкретните моменти кога може би требало да се отиде на некој друг тип на политика. Во моментот ја имаме политиката на фиксен девизен курс, стручниците во Народна банка, во Министерство за финанси, нели, брзоснова на фактите, на согледувањата што ги имаат, нели, макроекономистите, треба секогаш да дебатираат. И таа дебата исто така не смее никогаш да запре. Што е во дадениот момент подобро? Бидејќи, пазите, економијата во светот не застанува и секогаш се наоѓаме во некој различен циклус. Еве, видовме 2008-2009 каква беше економијата, 2010 имаме една стабилизација, но некако полека и срамежливо се почнува тој некој економски раст во развиените економии. И уште не сме сигурни, уште еве сега има предвидување дека пак ќе одиме во така наречено дабл дип или дупло паѓање економија. Рубини, што ја предвиде економската криза, повторно вели дека е можно рецидив да се доживе, да? Во контекст на тоа движење на економијата на светот, и ние треба да се прилагодуваме, и ние треба да дебатираме за тоа каква политика водиме, и во поглед на таа една од битните нели политики за девизниот курс. Добро, не одговорите конкретно. Не можам да одговорам конкретно, затоа што мислам дека решението е во дебатирање во однос на која политика, но пред се со согледување на сите факти на дадениот момент. Економски. Така, господин Трајков, при крај сме на емисијата, вие донесовте 40 милиони странски инвестиции лично. Како успеавте во тоа? Значи, да го разгледаме тоа прашање од аспект на погледот на перцепцијата на странските инвестиции на нашиот економски амбиент, нивното расположение, нивната желба и нивната можност или неможност да инвестираат во македонската економија. Вака, значи, јас на почетокот од нашиот разговор, нели, ме представивте и јас малце дадов некој објаснување за школото што сум го завршил. Меѓутоа, не кажав и дека сум работел во Ситибанк во Њујорк, дека сум работел во Морган Станли. Ситибанк, може би, гледачите ја знаат, тоа беше една од најголемите банки во светот, и се уште. Морган Станли па беше една од трите најголеми инвестициони банки. Значи, мојот професионален бекграунд е во областта на финансите и банкарството. Тоа ми овозможи да, нели, плюс што имам некој круг на пријатели надвор, ми овозможи да работам со странски потенцијални инвеститори и едноставно, нели, со моето знаење да ги привлекувам во Македонија да инвестираат. Досега негде околу 40 милиони инвестиции имам привлечено, и тоа во периодот од 2006 до 2008. После 2008 немам. Добро. Значи во тој период. Добро, сега се надеваме на економските промотори да донесат. Видите, ако збориме за инвестициите, јас би сакал нешто што е многу битно тука да го потенцирам, и еден мој личен став и став на дом. За да тргне економијата, битни се инвестициите. Јас не кажувам странски или домашни. Меѓутоа, ќе кажам само дека ако гледаме една торта, шлагот е само еден дел од тортата. Целината на тортата се гледа. Ако нема домашни инвестиции, нема да имаме ни странски инвестиции. Затоа еден од заложбите
наш дом е дека мора да се овозможат инвестиции, не само странски, туку и домашни. Ако јас сега од мојот паричник извадам 100 евра, и ако дојде некој странец да извади 100 евра, јас се обложувам дека ќе имат иста боја. И неговите 100 евра и моите 100 евра. Мораме да ги гледаме и домашните инвеститори. И ние ќе се заложуваме во идниот период да се стимулира, да се стимулираат инвестициите. Видите, парите, т.е. инвеститорите, се како риби. Бегаат. И се поставува прашањето, зошто ги немаме? Ако одиме логички. Постојано се поставува. Невработеност огромна и нормално е луѓето да си одат. Значи треба да го решиме прашањето на невработеност. За да има вработеност, мора да има инвестиции. Зошто нема инвестиции во нас, кај нас во Македонија? Во потребната сума, што ни е потребна за да го ангажираме населението на Македонија. Да биде сречно тоа, да живее. Да се... Пак ќе кажам, инвеститорите како риби бегаат. Може да има проблем од тоа што мал ни е пазарот и врз основа на тоа што сме мала земја, ние во старт губиме дел од потенцијалните инвеститори. Они одат кај што има голем пазар внатрешен. Но ајде да го тргнеме. Такви сме како што сме. Нели, Македонија е таа, наша си е толкова. Вториот момент е дека можеби инвеститорите се плашат нешто да дојдат во Македонија. Третиот момент е дека можеби е економска криза надвор и тие едноставно се исплашени општо од економската криза и ги не чуваат парите. Четвртиот момент е дека можеби не правиме доволно во промоцијата да ги привлечеме во Македонија. А имаме промотори. Петиот момент е че зборам по сите тие моменти. Да, само немаме многу време, може би 3-4 минути. 3-4 минути. Петиот момент е можеби не знаеме како да ги закачиме. Аха. Веќе кога сме ги привлекле, не знаеме како да ги задржиме да инвестираат. Факт е дека сме мала економија, ја тргнавме таа на страна. Факт е дека има економска криза од 2008, кога почна тоа, секаде е суша, ако можам така да се изразам. Значи, тоа е во Македонија најголема. Ако мислите на инвестиција. Во Македонија, значи, тоа еве тоа малце не оправдува. Меѓутоа после тоа доаѓа еден нешто друго што го спомнав, можеби се плашат малце повеќе. Тоест, кажано со речник на инвеститор, ризикот во Македонија можеби е поголем или еднаков, ама негде на друго место па заработуваат за исто ниво на ризик, негде на друго место заработуваат повеќе, или па за иста заработка тука е поголем ризикот. Што е едно исто кажано само на различен начин. Од нешто се плашат можеби кај нас. Од што се плашат кај нас? И фактот е дека има голем политички ризик, дека има проблеми со администрацијата, има проблеми со судството. Тоа е сите што ни го кажуваат. Тоа во превод значи со корупцијата. Што спомнувате администрација, проблеми со администрацијата, добро, се разбира дека законската регулатива, административни бариери, но и со корупцијата. Јасно, тоа ни го кажале сите и тоа го знаеме. Ние во 2006 во дом кажавме вака, ние нема да се бориме со корупцијата доколку дојдеме на власт. Ние ќе ја елиминираме. О, дај Боже тоа. Ако ги успе, значи сега граѓаните треба да не препознаат, нели, да ни дадат можност да ги искажеме нашите идеи. Меѓутоа, инвеститорите се плашат. Значи треба да пошто знаеме кој ни е проблемот и знаеме нели логички изведовме дека не требаат инвеститори, треба да направиме се за да си го решиме тој проблем. Бета подобро да го направиме судството, подобро едноставно да им овозможиме на инвеститорите да дојдат. И еднаш кога ќе дојдат, да ги задржиме, оно што го реков последното, можеби не знаеме да ги задржиме. Ние во моментот имаме промотори, меѓутоа наша идеја е дека агенцијата за привлекување на странски инвестиции треба да биде агенција за инвестиции. Добро. За инвестиции. Тоа е многу поразличен концепт. Тоа е ем за привлекување, меѓутоа еднаш кога ќе дојдат, тој инвеститор сака на тацна да му донесе, затоа што другите земји му го носат на тацна. Само што ова прашање, како да им помогнеме полесно да преминат преку тие административни бариери, да им се олесни постапката во. Значи пазите, реформата на администрацијата е нема да биде преку ноќ. Затоа нас не е потребен, јас ги викам Delta Force, специјални сили или алфи за инвестиција. Што значи во таа агенција наша замислена за инвестиции треба да работат луѓе специјалци кои што едноставно ќе имаат задача да му овозможат за најкратко време на инвеститор. Пазете, не правам разлика домашен или странски. На инвеститор да си го реализира бизнес планот.
Тамо без да има проблеми. При што, ако има проблеми во било кој одел или во неколку одели од администрацијата, тој, нели, алфа специјалец, едноставно да ги решава еден по еден проблемите, а инвеститорот едноставно, нели, да си го има односот со него и да ги нема тие проблеми, да он не се соочува со да му чисти теренот, со прљавиот веш. Да. А паралелно на тој процес, значи паралелно на такво нешто, ние мораме да почнеме да спроведуваме ова реформа на администрацијата, затоа што администрацијата, тоа се некакви јавни институции, да, во кои никој ништо не работи. Пазите, да. Во кои што има многу остатоци од социализмот, така, од еден друг тип на 90, економија. На 180, на 100, никој ништо не работи, една синекура што викаат луѓето, се зема на време плата и уживанција. Ви благодарам многу за гостувањето, беше интересен разговор, атрактивен, затоа и привлековме неколку гледачи, не се јавиа. Па да ми дојдете пак кога се во прашање овие теми, овие проблеми и дилеми и прашања, ќе ги поставиме, ќе ги разглобиме и анализираме. Ви благодарам уште еднаш и вам што ме поканивте, ми беше пак и задоволство и чест, се надевам дека беше емисијата интересна за гледачите. И јас, сакам јас, се најдобро и со вашата емисија. Ви благодарам. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието и за тоа што учествувавте во емисијата. Ќе се видиме следниот петок во истото време, а репризата на оваа емисија е утре во 14 часот. Пријатно и догледање.